Автомеханичар е професионалец кој им помага на возачите да ги одржуваат своите автомобили. Автомеханичарот има голема одговорност за животот на сопствениците на автомобили, како и патниците во нив, бидејќи секоја негова грешка може да доведе до неповратни последици на патот. Постојат повеќе видови автомеханичари, како што се автомеханичар, дијагностичар, автоелектричар, автолимар, автолакер. Просториите каде што работат овие професионалци се наречени автосервиси. Тие може да бидат мали и големи, каде во еден миг може да се поправаат неколку стотици автомобили. Просториите се опремени со различни видови специфични алатки од типот на клешти, клучеви, чекани, контролни и мерни апарати, одвртувачи, лифтови за подигнување на автомобилите, различни видови и големини дупчалки, електрични завртувачи, пиштоли за фарбање. Оваа професија, иако изгледа дека не треба да се вложува многу напор, треба да се учи и континуирано практично да се работи работата на автомеханичарот. Оваа професија носи свои опасности од типот на повреди и изгореници на рацете, скршеници на нозете, рацете и други делови од телото, лускавци и модрици по рацете. Тие понекогаш работат и на многу ниски температури, а имаат и проблеми со дишењето од издувните гасови од автомобилите. За да се намалат овие опасности, автомеханичарите носат одела или работна униформа. Останува да го послушате ова видео уште неколку пати и да се одлучите дали сакате да завршите соодветно образование за автомеханичар или ќе не следите на нашата Facebook и веб страна за да дознаете нешто повеќе и за други професии.